оваа ситуација имаме два моменти од правна гледна точка, кога станува збор за нерегистрирани правни субјекти или економски субјекти и регистрирани правни субјекти или економски субјекти. Кога станува збор за регистрирани правни субјекти, тогаш, заедно со представката, лицето кое што смета дека треба да поднесе таа представка, заедно со доказ како фискална сметка од регистрираниот онлайн продавач, може да достави представка до Државниот пазарен инспекторат. Додека кога станува збор за нерегистрирани такви онлайн продавачи, со ова се занимава Министерството за економија согласно Законот за електронска трговија.